Оливер Спасовски утринава ја испратил својата оставка на подпредседателската функција во СДСМ. Со тоа, тој го реализираше она што пред неколку дена во Клик Плюс на ТВ21 го најави, дека не се гледа во новиот тим на председателот на партијата Димитар Ковачевски. Утрово ја испратив мојата оставка на функцијата подпредседател на СДСМ, која ќе се разгледува на вечерашната седница на Централниот одбор на партијата, на која што секако јас ќе присуствувам. Сметам дека новиот председател на СДСМ треба да се избере нов тим. Јас 28 години сум се вложил во партијата, а тоа дали натаму ќе остана министер за внатрешни работи, ќе се знае по 1 јануари. Она што се очекува на седницата на Централниот одбор е новиот председател на партијата Ковачевски да биде потврден како иден мандатар за состав на новиот владин кабинет. Ова го очекува и председателот на државата Стево Пендаровски за да му го додели мандатот. Истовремено ќе се избираат и новите подпредседатели, генерален секретар и оние кои ќе бидат дел од новиот извршен одбор на СДСМ. Неофицијално четворицата подпредседатели останува само Фатмир Битичи. По денешната оставка на Спасовски од подпредседателската позиција заминува и Мила Царовска и Венко Филипче, а воедно и двајцата најавија дека нема да бидат во новиот владин кабинет. Предлогот за ново раководство ќе се најде пред членовите на Централниот одбор и во овој момент е неблагодарно да лицитираме со конкретни имиња пред членовите на Централниот одбор да ја донесат конечната одлука за избор на новото раководство. Покрај точката за избор на новото раководство, на дневен ред е и овластувањето од страна на Централниот одбор до председателот на партијата Димитар Ковачевски за мандатар за состав на новата влада. За сега неофицијално се тврди дека во партијата на високи функции се враќаат Игор Ивановски Шема, поранешен пратеник, и Андреј Петров, екс-градоначалник на Карпош, и двајцата од времето кога партијата беше под водство на Црвенковски. Извори од партијата велат дека е можно како подпредседатели да бидат именувани битолската пратеничка Бисера Костадиновска Стојчевска, градоначалникот на Валандово Перо Костадиновски, како и претходниот градоначалник на Карпош Стефан Богоев. Се поизвестно е дека заменик председателка ќе биде Сања Лукаревска, а генерален секретар на партијата ќе биде именуван Миле Зечевич, кој исто така беше дел од раководството на партијата од времето на Црвенковски.